Сутрешните средби помеѓу екипите на Пелистер Турново и Работнички Ренова се отвора 11-тото коло од првата македонска фудбалска лига. Фудбалерите на Брегалница својот настап ќе го имаат во недела кога на градски во Штипки се соочат со екипата на Тетекс. Покрај оваа средба во недела со почеток во 14 часот и 30 минути ќе се одиграат и следниве надпревари: Шкендија Вардар и Силекс Металург Скопје. Викендов во Охрид ќе се одржи Балканско првенство во карате, на кое учество ќе зедат и следниве каратисти од Штип. Од карате клубот Македонка ќе учествуваат Горан Иванов во категорија плюс 84 килограми, Даниел Тунев во плюс 84 килограми и Сашко Патраклиев во категорија минус 84 килограми. Додека од карате клубот Штип за Охрид отпатува Емил Павлов, кој ќе настапи во категорија минус 60 килограми, Ристе Додески минус 67 и Жарко Арсовски, кој ќе настапи во екипна конкуренција. Клубот за джиу-джицу Осенсеј од Штип ќе зеде учество на престојниот турнир Темирин Оупен 2014, кој ќе се одржи утре во градот Темирин, Република Србија. На овој турнир учество ќе земат следниве надпреварувачи: Виктор Велинов, Кирил Иванов, Дарко Герасимов, Александар Антониевски и Александар Илиевски. Утре се играат надпреварите од второто коло од првата македонска одбојкарска лига. Во машка конкуренција се среќаваат Сушево Мавис, Лирија Струмица и Провишти Циналко, додека во женска конкуренција силите ќе ги одмерат Шкендија Македонија Макс, Јанта Волеј Универзитет Гоце Делчев и Работнички Бамикор.